Јас сум Ратко Јончевски, автор на проект Брави, мултифункционални, електромеханички и механички, во кој што се содржат 15 врсти на брави. Физичар, инспектор, аналитичар. Ратко Јончевски не е машински инженер, а станал пронаоѓач во областа на машинството. Кога го прашав од каде идеја да создаде уникатна брава, ни даде несекојдневен одговор. Кога работев во МВР, во почетокот на мојата кариера, работев во лабораторија. Тоа беше физичка лабораторија, каде што се обработува траги од кривични дела, спектрографија, балистика и така натаму. И од областа на трагите, трасологијата, многу често добивавме за работа брави отварани на најразлични начини, искршени и така натаму, и требаше да се утврди начинот на кој што се отварани. И практично, работејќи на тие брави покрај другото, ги запознав бравите што се употребуваат на овие простори и почнав да дека може да се направат подобри брави отколку овие што се, од овие што се, сватив дека многу лесно се отварат. И работа и хоби, за да на крајот ја патентира единствената мултифункционална брава, механичка и електромеханичка. Ратко Јончевски е иноватор кој патентира нешто што досега го немало. Станал иноватор сакајќи да дознае повеќе за бравите, но и да ја намали стапката на криминал. Влечи работата на некој начин, човекот е таков створен да пронаоѓа, да твори, да измислува нови нешта. И на тој начин, јас, например, физичар сум дипломиран, меѓутоа научив машинство и тоа добро научив. Научив нацрт на геометрија исто така добро. Која година почнавте да работите на вашиот изум и како? Па тоа беше негде 86-та година. 1986. Почнав јас да цртам некои работи и за среќа имав еден другар кој работеше во металски завод, беше директор на алатницата. И тогаш државата прилично помагаше на иноваторите и тој во алатницата негова ми правеше делчиња за прототипови. И на тој начин практично народно речено ми влезе чивијата. Ми стана хоби бравите. Хоби ми стана тоа да размислувам. И 20 и неколку години практично работев на тоа, на усавршување на нешта што претходно сум ги смислил и направив и цел проект брави. За 3 месеци крадец убил 24 брави. Зачистија кражбите на станови во Охрид, ја кршеле бравата за 3 секунди, а за 3 минути ги ограбувале становите. За кратците нема зима. Ова се само дел од насловите на медиумите кои се редовни во Црната хроника. На 1000 кражби има само во Скопје, а во лето се најчести. Но минатата година, например, лоповите влегле во дури 300 станови пред Нова година. Домакините често не само што ќе бидат ограбени, туку се и нападнати од кратците, доколку ги начекаат дома. Провалуваат низ влезната врата, а најчесто се крадат злато и пари. Од 1100 кражби, околу 200 се расветлени од полицијата. Сето ова, Ратко Јончевски смета дека ќе се совлада доколку биде искористен неговиот пронедок. Едноставен за користење, а со максимална заштита. Почнал со основниот модел. Од основната брава, која во главно се користи на нашите простори, која заклучува на една точка. Може да ни покажете сега по што се разликуваат вашите од овие? Еве конкретно. Ова брава заклучува на една точка. Кога ќе се стави клучот, ова брава, основниот патент на ова брава е тоа што кога ќе се стави клучот за завртување од 90 степени заклучува. А стандардните колку треба да вртиме? 2 пати по 360 степени.
Дупло. Многу повеќе. И ова брава е најпростата затоа што заклучува само на една точка. Ова не е заклучено. Така. Исто и за отклучување, за заклучување? Клучот се вади со враќање назад во претходната положба, а за да се отклучи, откако ќе се стави, се врти на обратната страна пак за 90 степени. Не застанал тука. Јончевски смета дека крадците ќе бидат совладени само доколку им ги зголеми проблемите. Создал брава која има не една, туку 15 заштити. Да има повеќе кратно можности. Аха, и горе значи имате додадено. Овде заклучува, овде, тука и тука. Значи 4 пати. 4. Сега, ова конкретно брава има 5 функции. Значи може да заклучува само на јазикот, со кваката од натрешна страна се отвара. Во тој случај надворешната квака е блокирана. Може да заклучува овде и овде, може да заклучува тука и тука. И може да се користи електроника. Ексклузивна брава со кодиран клуч, која во себе содржи електроника. Ова е идеално за оние кои ќе си го заборават клучот. Јончевски понудил решение. Со кодиран клуч се приближува до вратата, се притиска и вратата дава звучен сигнал и додека трае тој звучен сигнал треба да се притисне на кваката и ќе се отвори. Значи, сите можности воопшто што постојат за безбедност на врати, употребувајќи брави, сите се присутни. Освен отклучување, овој иноватор смислил начин како одвнатре да функционира мултифункционалната брава. Кога ќе се влезе дома, едноставно ќе ја бутните вратата. Ќе бутните вратата и вие сте заклучани на сите 4 точки. Нема потреба да заклучувате. Има алатници, мали работилници, но во Македонија нема ниту една фабрика за брави. Сето она што е на пазарот е увезено, а ниту еден бизнисмен не се заинтересирал да произведе брава која е изумна човек од Македонија. Во Македонија не се произведува никаква брава. Никаква брава не се произведува. Се што се вградува во Македонија е од УПС. Бравите треба да бидат изработени со посебни алатки, калапи, лиени токму за мултифункционалните направи. Јончевски не само што ги изработил, туку направил и нацрти и за бравите и за алатките за нивна изработка. Тие се прават врз основа на работилничките цртежи на деловите кои се употребуваат за монтирање на бравата. Значи, секое делче од бравата постои работилнички цртеж. Основните делчиња што влегуваат во градбата на бравата се 8 дела. Тој понудил систем на обезбедување за сечија потреба и сечи джеп. Од едноставна до мултифункционална со 15-кратна заштита и можност да се вгради во неа електроника. После тоа надградба има во зависност од тоа што сака да се добие од брава. Дали сакате на 2 точки да заклучува, дали сакате на 2 точки со употреба на електроника, дали сакате на 4 точки со употреба на електроника или без електроника, механички да отварате и да затварате, сакате комбинација да правите. Пофалниците, наградите, златните медали, признанијата, домашните и меѓународните награди за Јончевски се многобројни. Во 1997 ја добил златната и сребрената плакета во Берлин. Во 2009 го земал златото од Нимберг. Истата година домашната награда за патент на годината. Сепак најдрага му е наградата Никола Тесла. Сте ги добиле најпрестижните награди во Македонија и во светски рамки. Зошто до денеска никој не е бил заинтересиран да ги откупи бравите? Не мора да се има фабрика за производство на метални производи, може да се има пари, па да се осети трендот, вредноста на иновацијата и да се вложи на светото. Немање чувство за македонските пронајдоци, немање интерес за производство или едноставно одбојност кон новитети. Јончевски нема јасен одговор зошто ниту еден бизнисмен не го сватил сериозно овој пронајдок. Се обидоа неколку бизнисмени многу површно
гледајќи ги бравите. Меѓутоа не прифатија производство. Во странство се обидов во Банеса Кулич во Србија. Меѓутоа сватив дека таму е фирмата како фирма во Сомбор во распаѓање. Ми рекоа дека не можат да соберат 17.000 евро за плата да понудат на вработените, камоли да вложуваат во нов проект. Во Титан Камник исто се обиде пријател мој, меѓутоа не успеа со оглед на тоа што ја купиле Титан Камник французите, француска фирма за производство на вараи, и не успеал да стигне до французите, направил контакт со словенци и тие баш му рекле не барај овде ништо со оглед на тоа што французите не ги зголемија работењето 100%, а не ги намалија платите за 30%. Бравите отпатувале дури и во Турција, земја каде постојат големи фабрики за овој производ, но попусто. Се повлекол пред опасноста од крадење на пронајдокот. Бев во Кале Хилит во Турција, пред да му ги покажам цртежите, работилничките цртежи, склоповите, да направиме документ со кој што ќе се обрзат да ја чуваат технолошката тајна во трајање додека трае патентот, ако случајно не сакат да влезат во производство на овој проект. Тие не прифатија. Да. Може да го украдат патентот? Да, не прифатија да направат таков документ и јас практично му ги покажав само моделите скриени во дрво. Содржината не му ја покажав. Државата според Јончевски не мора да биде таа што ќе вложи во производството, туку треба да создаде услови пронајдокот да се претвори во производ, некој да се заинтересира да го произведе и да вложи во она што го создал пронаоѓачот. То не е таа она која ќе прифаќа проекти и држава да произведува. Меѓутоа, имајќи во предвид овој факт, последниот, што толку реклами идат сега на телевизија за измислувајте, творете и така натаму, ипак треба да биде заинтересирана што се случува со патентите кои се општо признати. Јас сметам дека мојов патент е општо признат патент со златни медали во Брисел, со златни медали во Нинберг и со Гран При во Македонија. Последешката криза на некој начин ги плаши бизнисмените да инвестираат во нови производи. Тоа е една работа. Другата работа, повеќе бизнисмените сакаат да купуваат и да продаваат, отколку да произведуваат. Тука се посигурни. И трето, осетив дека не сакат многу да се внесат со својот ум, за да сватат дека во овој патент има пари. Сега е оптимист дека неговото знаење не е залудно, дека сиот труд, вткаен во повеќе од 2 децении, ќе се исплати. Имате ли надеж дека може нешто да се смени? Мислам дека има надеж. Толку многу вложив. Ми се чини дека ретко човек, не во Македонија, во светот толку многу ги познава бравите. И толку време потрошил и толку ум потрошил за да се направи овој проект. Овој не е една, две, три брави. Се работи за проект од 15 брави кои се врзани една со друга. Меѓутоа, врзани во смисол ако се сака да се произведе најсофистицираната брава, да речеме, може да се произведе најпростата. Па после тоа може да се додаде делче за наредната и така натаму. Не мора одма да се направи целиот проект, односно сите 15 брави да се произведуваат. Краците не одат на одмор, оти кога сите одмараат тие работат.
Тие се како сезонски работници. Блиндирани врати, аларми, кучиња, чувари. Многу начини има за да се заштити домот, но основниот според Радко Јончевски е во добрата брава, која ќе му оневозможи на крадецот да го пробие или скрши цилиндерот, односно да не може да го обие механизмот на бравата. Оние кои еднаш се ограбени веќе ја научиле лекцијата, дека мора да се заштитат за да не бидат повторна жртва на кражба. За оние кои мислат дека се безбедни, Радко Јончевски порачува. Ја применувавте ли вашата брава, си ја ставивте ли дома? Како не, како не. И дома кај мене, кај синот, кај керката и кај пријатели сум монтирал брави и се презадоволни. Токму овие мои брави се чекор напред во безбедноста против такво разбивање. Можете да прошетате низ било која зграда во Скопје, да погледнете на вратите. Што брави има и дека ретко каде ќе наидете на брава која е заштитена, да речеме, со посебна розетна, каква што имам јас против кршење на бравата, затоа што розетната е челична, 2 мм челик, се заштрахува од натрешна страна и не може да се скрши цилиндерот. А најповеќе постановите се влегува во становите со кршење на цилиндерот. Откако станала родител, Шерон Мулен набрзо сватила дека за многу